Ново кадровско решение на раководната позиција деновиве доби и регионалната подружница на Македонска пошта во Кочани. На местото директор е назначен Ванчо Митев, професор по физичка култура од Зрновци. До пред доаѓањето на оваа функција, Митев работел како наставник во Основното училиште „Синиша Стоилов“ во Зрновци, како и во приватна компанија, а се занимавал и со приватен бизнис. На последните локални избори што се одржаа во октомври минатата година, тој беше кандидат за градоначалник на општина Зрновци, предложен од коалицијата што ја предводеше СДСМ. Во краткиот телефонски разговор за Канал 8, Митев истакна дека раководната позиција во подружницата на поштата во Кочани за него е предизвик, но и обврска да ги покаже своите организаторски способности. Очекува добра соработка со сите вработени и исполнување на зацртаните задачи и активности во наредниот период.